Централен дневник на регионалната К1. Добро вечер. Еве ги настаните на денот. Според бројот на објавени нови работни места од директни странски инвестиции по глава на жител, Македонија е на првото место во светот. Започнаа преговорите за откуп на грозјето. Производителите годинава задоволни од родот. Започна традиционалната летна крводарителска акција во Велес. За еден ден собрани 105 крвни единици. Истата продолжува и утре. Македонија е на прво место во светот според бројот на објавени нови работни места од директни странски инвестиции по глава на жител. Оваа информација на својата Facebook страна ја објави председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Според бројот на објавени нови работни места од директни странски инвестиции по глава на жител, Македонија е на прво место во светот. Оваа информација на својата Facebook страна ја објави председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Во годинешниот извештај на Global Location Trends 2016 Annual Report, објавен овој месец од страна на IBM Institute for Business Value. Институтот укажува на фактот дека Македонија е пример дека и малите држави можат да бидат успешни. Втора година поред, нашата земја е рангирана на првото место во светот, односно и за 2014 година согласно објавените нови работни места од директни странски инвестиции по глава на жител. Објавувајќи оваа информација, председателот Груевски на својата Facebook страна напиша: «Она што е поважно што политиките за привлекување на странски инвестиции даваат резултати и тие се вреднувани од оваа како и од многу други меѓународни организации. Мојот сон, часовите поминати со тимот за инвестиции во реализација на она што силно веруваме, се исплатува. Мојата лична цел уште од првиот ден кога ВМРО ДПМН ја доби довербата да ја управува државата е како да се намали невработеноста, она што представуваше можеби и најголемото барање и најболната страна на македонските граѓани. И после извесен период можам да кажам дека во голема мера успеваме. Ја намаливме невработеноста. Тоа го говорат и бројките. Од 38% колку што изнесуваше во времето на СДСМ, ја намаливме на 24,5% во првиот квартал на оваа година, а цели 2,8% за само една година. Огромен удел во ова намалување имаат странските директни инвестиции кои носат нови работни места за невработените, но и работа и вмрежување со многу домашни компании. Инаку, IBM Institute for Business Value е реномирана деловна истражувачка организација која се фокусира на менеджерски економски прашања со кои се соочуваат компаниите и владите од целиот свет. Таа има свој канцеларии во Европа, Кина, Индија, Ирска, Јапонија, Холандија, Јужна Африка и САД и објавува помеѓу 35 и 50 големи студии секоја година. Исто така, IBM Institute for Business Value е дел од интегрирана консултантска организација, денес позната како IBM Global Business Service. Општина Велес ги повикува граѓаните активно да се вклучат во подготовка на програма по која ќе работи локалната самоуправа наредната година. Образецот во електронска форма за доставување на предлозите и идеите веќе е достапен на веб страната на општината, а последниот рок е 16 септември. Во подготовка на програмата по која наредната година ќе работи локалната самоуправа, општината апелира за активно вклучување на граѓаните. Сите институции, здруженија, местни и урбани заедници кои имаат предлози од поширок интерес на заедницата, но и идеи за активности кои што би требало да се реализираат во 2017 година, можат истите да ги достават до службите на општина Велес. Тоа значи граѓаните, невладините организации, здруженија, урбаните местните заедници до 16 септември може да ги достават своите предлози од со широк дијапазон на работење со заедници, тоа значи во областта на најактуелното, нели тоа е градежната инфраструктура, спортот, културата, образованието и така натаму за сите програми што општина Велес ги усвојува негде таму во новембар месец.
Образецот во електронска форма за доставување на предлозите и идеите веќе е достапен на веб страната на општината. Сето ова ќе биде преточено, нивните предлози ќе бидат презентирани и пред советниците, пред членовите на Советот, меѓутоа и пред урбаните и местните заедници, бидејќи традиционално општина Велес, иако нема обврска, програмата за работа на Советот ја носи во неколку фази, тоа значи принцип објавува на нацрт програмата, па потоа имаме јавна расправа со граѓаните, со жителите на општина Велес, на крајот негде во новембар месец биде финалниот дел односењето на програмата за работата на Советот за следната година, во овој случај тоа е за 2017 година. 16. септември е последниот ден кога општина Велес ке ги прима предлозите кои подоцна ке бидат дел од јавните расправи. Цел на сето ова е транспарентниот начин на работењето и вклучувањето на граѓаните во работењето, во начинот на работењето на општина Велес, преку тоа и запознавање со граѓаните на кој начин се прибираат и на кој начин се трошат финансиските средства на општината, односно парите на граѓаните, на кој начин ќе бидат распоредени во наредната програма за работа на Советот. Токму поради ваквиот начин на работа, но и носењето на програмата по која што работи Советот, општина Велес минатата година беше прогласена за најтранспарентна општина во Македонија. Преговорите за откупот на винското грозје помеѓу лозарите и винариите веќе започна. Родот годинава е подобар од лани, но цената се уште не е дефинирана, велат производителите. Нивните барања се цените да останат на ланското ниво, односно 11 денари за смедеревката и 13 денари за килограм бранец. Започнаа преговорите за откупот на винското грозје помеѓу лозарите и винарите. Оваа година родот е подобар од лани, но цената се уште не е дефинирана. Лозарите и винарите започнаа преговори за откупната цена пред речиси еден месец од стартот на откупот. Барањата на лозарите се цените да останат на ланското ниво, односно 11 денари за смедеревката и 13 денари за килограм бранец. Винските визби пак велат дека имаат залихи од минатата година и дека цената оваа година би требало да биде пониска за 1 денар. Според измените на законот за вино, од оваа откупна сезона, рокот за плаќање е скратен и истиот изнесува 3 наместо 6 месеци. Доколку сакаат да бидат впишани во регистерот на производители на вино и да продолжат да откупуваат грозје и оваа година, винските визби кои се должници на лозарите ќе треба прво да го исплатат долгот, како и да платат парична казна на државата. Вински визби кои должат на лозарите се две. Во Тиквешијата уште во античкиот период се одгледувала виновата лоза и се произведувало вино и грозје. Доказ за тоа се многубројни археолошки артефакти и ископувања. Неодамна беше пронајдена античка надгробна плоча, изработена од бел мермер, висока 100 сантиметри и тешка 100 килограми. Познато е дека во Тиквешијата уште во античкиот период се одгледувала виновата лоза и се произведувале вино и грозје. Доказ за тоа се многобројните археолошки артефакти и ископувања кои сведочат дека уште во тоа време се негувала оваа земјоделска гранка. Неодамна на 2,5 километри северозападно од селото Раец на десната страна од патниот правец градско Прилеп, кај местноста Вика на гробишта, откриена е античка надгробна стела. Плочата е изработена од бел мермер, висока 100 сантиметри и тешка 100 килограми. Откривме една античка плоча од римскиот период, која што ја откривме во близина на селото Раец, на локалитетот гробишта, во близина на лозето на Зоран Цветков, кој што ни помогна да исто ова плоча ја пренесеме и денеска се наоѓа во лапидариумот на музеј галеријата од Кавадарци. Плочата ја симболизира безсмртноста и долговечноста и како таква има големо значење во култот кон мртвите. Таа исто така представува и еден од атрибутите на богот на виното, веселбата и плодноста Дионис. Во втората зона има грозд, а лево и десно од него две птици кои го симболизираат душевниот мир. Нова плоча убаво се гледа, представа на грозд, на горниот дел има шишарка и 6 фигури. Што е уште еден доказ, бидејќи најдена во самата непосредна близина на археолошкиот локалитет, е од риск на кого што веќе имаме голем број артефакти
кои што говорат за континуитетот на развојот на виновата лоза во овој наш тиквешки крај. Пронаоѓањето на оваа плоча уште еднаш потврдува за континуитетот на грозијето и виното на овие простори, а истата симболизира дека и во овој период населението кое живеело тука се занимавало со одгледување на винова лоза и производство на пијалокот со кој што се насладувал богот Дионис. Македонската пиперка за ајвар и доматот јабучарот нема да бидат ограничени во производството и пласманот на домашниот и странскиот пазар. Новите правилници на Европската унија за трговија и производство на традиционалните земјоделски култури важат само за нејзините земји членки. Европската унија донесе правилници за трговија и производство на традиционалните земјоделски култури, но само за оние кои потекнуваат од нејзините земји, а не и за македонските. Тоа значи дека нема да има ограничувања на производството и пласманот на пиперката ајварка и домашните сорти во странство. Доматот јабучар исто така и понатаму ќе се одгледува и продава во земјава како традиционална домашна сорта. Европската унија донесе директиви за трговијата и производството на европските традиционални сорти, кои ќе се продаваат само на нивните локални пазари, прописи кои не важат за македонските земјоделци. Примената на истите не го загрозува македонското производство и пласманот. Експертите велат дека причините се практични. Поради специфичните климатски услови во земјава, ајварката, пиперка и доматот јабучар се произведуваат на мали површини и не се извезуваат во странство. Овие земјоделски производи не можат да издржат долг транспорт и поради тоа се продаваат исклучиво на пазарите во Македонија или во преработувачката индустрија. Ајварката и јабучарот се од македонски автохтон семенски материјал. Започна 23-та летна крводарителска акција во организација на Црвениот крст на Велес и Институтот за трансфузиона медицина. 105 крвни единици се собраа на денешната акција. Организаторите очекуваат истата бројка да се задржи во текот на утрешниот ден. По 23-ти пат започна традиционалната летна крводарителска акција во Велес. Оваа акција Црвениот крст ја организира во соработка со Институтот за трансфузиона медицина, а собраните крвни единици се наменети за потребите на скопските клиники. Кога станува збор за хуманоста, велешани се први да ја покажат на дело. Па веќе имаме околу 50 на пат. Зошто денеска се одлучите да дојдете да ја посетите оваа хуманитарна акција? Бев слободен, не сум на работа моментално, и затоа дојдов, пошто редовно давам. А зошто токму денес одлучивте да дојдете да дарувате крв? Па онака, редовно давам, па така да не ми смеќа, не ми значи ништо. Од Институтот за трансфузиона медицина задоволни од досегашните акции кои се реализираат во соработка со Црвениот крст од Велес. На првиот ден од крводарителската акција, 9 лица за прв пат донираа крв. Па можам да речам дека имаме од сите групи, имаме и првократни дарители, не многу до душе, меѓутоа имаме и повеќе кратни дарители кои што се на возраст од 20-тина до 50-тина до 60 години, така што навистина популацијата е хетерогена. Па би можела одговорно да тврдам дека велешани се меѓу најхуманите, со оглед на тоа дека и во поранешната држава Југославија беа негде 80-тите години прогласени за најхуман град со најголем процент на реализирани акции, односно со негде 7% од населението во тој период даруваше крв. На денешната крводарителска акција беа собрани 105 крвни единици. Акцијата продолжува и утре. Од денеска започна чистењето на коритото на реката Луда Мара во Кавадарци. Наносите на земја, песок и камења во речното корито се изнесуваат и депонираат на соодветна локација. Материјалот главно потекнува како последица на големите врнежи изминатите денови и претходниот период. Наносите на земја, песок и камења во речното корито на реката Луда Мара од изутринава се изнесуваат и депонираат на соодветна локација. Се работи за поголема количина на наносен материјал после реконструкцијата на речното корито. Материјалот главно потекнува како последица на големите врнежи изминативе денови и претходниот период, а донесен од горното течение на реката Луда Мара.
На чистењето на речното корито се вклучени камионите и механизацијата на комуналец, кои со оглед на големината на зафатот и потребата од внимателно изнесување на истиот, се очекува да работат повеќе денови. Оваа акција се спроведува неколку пати во годината со цел олеснување на водотекот вдолж реката Луда Мара, како и превенирање од евентуално поплавување поради пораст на нивото на реката, што било карактеристично за оваа река во поодамнешните години. До 19. август рокот за пријавување спорни гласачи во избирачкиот список во Државната изборна комисија. Во Скопско Сингелик се работи интензивно. Ново поскапување на цигарите. Вестите од Македонија во продолжение. До 19. август е рокот за пријавување спорни гласачи во избирачкиот список во Државната изборна комисија. Имињата на спорните гласачи беа објавени на 26. јули и тие имаа рок од 25 дена да се запишат на списокот на гласачи, а пријавувањето се врши електронски преку специјална апликација на веб страницата на Државната изборна комисија или лично во подрачните единици на ДИК и во канцелариите на Управата за водење матични книги. Објавени беа имиња на 39.502 гласачи кои се сметаа за спорни во избирачкиот список. Заклучно со вчера се пријавиле вкупно 5.022 граѓани. Според податоците на ДИК, најмногу пријавени граѓани има во Чаир, во Сарај, Тетово и во Куманово. Најмалку пријавени има во Пласница, Василево и Градско, а до ДИК не се пријавил ниту еден граѓанин од повеќе општини, меѓу кои и Неготино, Пехчево, Зелениково, Кривогаштани, Димир Капија. Пријавувањето се врши секој ден во периодот од 8:30 до 19 часот. По истек на овој рок, ДИК има на располагање 10 дена за да направи дополнителни контроли или лично да контактира со спорните гласачи. Ако не се пријават во предвидениот рок, спорните гласачи нема да бидат запишани во избирачкиот список, но ќе добијат можност тоа да го направат за време на јавниот увид на списокот пред парламентарните избори. Во Скопско Сингелик се расчистува сметот и шутот од катастрофалното невреме. Денеска проверка на состојбата на терен извршија градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски, заедно со министерот за животна средина и просторно планирање Башки Мамети, во придружба со екипи на градот Скопје и на јавните градски предпријатија. Во Сингелик се работи на санација на оштетената инфраструктура, односно ќе се санираат цевките во отворените канали и ќе се оформат премини преку каналите за да се овозможи нормално одвивање на сообраќајот. Покрај оваа санација, во тек се активностите за дезинфекција на домовите. Дезинфекција направена на 20 милиони метри квадратни, но истата континуирано ќе продолжи и доколку нема потреба поради сигурност и превенција. Најпопуларните брендови на цигари во Македонија веќе неколку дена поред се продаваат по повисока цена. Согласно правилникот за акцизите на цигарите, државата предвиде до оваа година цигарите годишно да имаат по 3 динари од кутија по висока акциза, а следниот 1 јули во 2017 година акцизата да порасне за 4 динари по кутија. Сепак производителите решија да направат поскапување и за до 5 динари по кутија, а некои брендови за неколку месеци поскапеа и по 10 динари за една кутија. Поголемиот дел од палетата цигари што ја нуди скопскиот тутунски комбинат Империјал Тобако, од 1 јули годинава веќе се продава поскапо. Варијациите на Бос се продаваат поскапо за 5 динари, а поскапени се и сите варијации на Вест и сите варијации на Родео, освен Родео Меко, чија цена остана непромената. Во февруари годинава, од 3 до 5 динари поскапеа цигарите од тутунскиот комбинат Прилеп. Со поскапувањето варијациите на Малборо се продаваа за 95 динари, а денеска чинат 100 динари за кутија, што значи за 6 месеци цената им скокнала за 10 динари. Цената на филтер 57 се зголеми за 3 динари и чини 58, а од 55 на 58 динари се поскапени тврдите пакувања на Класик Блу и Класик Ред. Генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун изјави дека сака неговиот наследник да биде жена. Турската полиција изврши притрес на 44 фирми во Истанбул со налози за апсење на 120 директори. Вестите од светот во продолжение. 15-члениот Совет за безбедност при Обединетите нации, наследникот на Бан Ки Мун,
Засега го бира помеѓу 6 мажи и 5 жени, но она што е интересно е фактот дека нема краен рок за номинирање на кандидати за генерален секретар на Обединетите нации, па оттука и информациите дека бројот на сегашните 11 кандидати ќе се зголеми на 13. Името на Ангела Меркел и Кристилина Георгиева се почесто се споменувале како можни кандидати. Бан Ки Мун се уште актуелниот генерален секретар, вели дека би сакал негов наследник да биде жена. Дали оваа изјава на Бан Ки Мун ќе има влијание и на 15 члениот совет, ќе се знае наскоро. Доколку се случи да биде избрана жена, тоа ќе биде првата жена генерален секретар на Обединетите нации. Турската државна агенција Анадолија јавува дека полицијата во исто време извршила претреси во 44 компании во Истанбул. Полицијата имала и налози за апсење на 120 директори. Акцијата била поврзана со истрагите кои се водат откако минатиот месец имаше обид за пуч во државата. Контролираните фирми се обвинети за финансирање на движењето на муслиманскиот проповедник Фетула Гюлен, кој живее во САД и е обвинет за организација на пучот од 15 јули. Имињата на компаниите за сега не се познати. Денеска имавме сончево време со мала до умерена облачност и слаб променлив ветер. Максималната температура го достигна 35 степен. Да ги погледнеме деталите за општините од Вардарскиот регион. Ова беше се за денес. Останете и понатаму со нашата програма. Пријатно!